За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите маринирани ребра на скара. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 1 килограм свежи свински ребра, еден леп исечен на кришки, една лажица сем, две чешниња лук, една лажица мешан зачин, половина литар црвено вино, осум карамфилчиња, два до три ловорови листа, една лажица црн пипер во зрна, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 30-ина минути, не сметајќи го времето додека месото отстојува во маринадата. Во дрвен сад за толчење ги толчиме зрната црн пипер. Ги додаваме карамфилчињата, чешнињата лук, мешаниот зачин и ловоровите листови. Додаваме масло и ги толчиме состојките со толчникот. Потоа ги додаваме семфот и виното. Мешаме со жица за матење. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Ја мешаме маринадата со лажица. Ребрата ги сечеме на парчиња. Потоа ги редиме ребрата во керамичка тава за печење. Ги преливаме со маринадата. Оставаме да отстојат во маринадата 4 часа. Ги вадиме ребрата од маринадата. Скарата ја попрскуваме со масло. Ги редиме ребрата на скарата. Ги попрскуваме со масло. Испечените ребра ги вадиме од скарата и ги ставаме на чинија. Секое парче ребро го ставаме на кришка леб. Кришките леб со ребра скалесто ги редиме на чинијата за сервирање. Потоа на чинијата ги сервираме парчињата печен домат и пиперки. Украсуваме со гранче копар. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 30-ина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темнорубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.